Фудбалската федерација на Македонија за понеделник на пладне закажа состанок со клубовите од првата лига околу продолжението на прекинатата сезона, која поради епидемијата од коронавирус беше прекината на 11 март. Многу чудно е однесувањето на Фудбалската федерација во ваква пат позиција, бидејќи ги повикува само прволигашите. Ваквиот став ја наметнува дилемата, дали во Македонија има организиран систем на надпревари прва, втора, трета, општински лиги, дали има куп надпревари и слично. Во ФМ досега нема кажано збор како ќе завршат првенствата и во првата, но и во двете втори лиги. Во ФМ нема бекнато за тоа дали ќе има испагини и колку клубови би влегле во првата лига. Во ФМ, за жал, се нема изјаснето се уште ниту побарањето на второлигашите, што беше испратено до Федерацијата. Јасно е дека има разногласие во Фудбалската федерација на Македонија, а Фудбалската федерација делува како конфедерација. Штетата од тоа ќе ја платат македонските фудбалски клубови.